Скандалозно непримерен настан денес во ТВ Стар пријави родител на ученик во основното училиште Страшо Пинџур во Карбинци. Видно вознемирен и револтиран во јавувањето, случајот го откри таткото Димче Стојков, кој е на работа во Франција. Имале час физичко и детето играло топка, ритало топката и професор улезе, зашо ја ритал топката и ударе го детето со завратници, четири-пет пати го ударе. И детето се плаче од уши и директорот го штити. Ставиле у совет некоја учителка, она ги сменила советите, за да не го казнат професорот, да го прекријат делото. Детето било кој директорот, да кажало, плачело детето, у дворот плачело, сите наставници, што е работа, Христијан, Слободан ме тепа, зашо те тепа, оти оно е детето најмирно во школата. Поради ова, тврди таткото, детето е во шок и повеќе не сака да оди на училиште. Па јас сум многу нервозен, сум надвор од државата, иначе да беше доле, ја ќе си преземеме други мерки. Детето се плаши, стресови и со неќе на школа да оде, ево, ѕвонам у Министерството за образование да го обавестам дека детето ќе го ставам од школа, нема да го пуштам на школа. Освен во надлежното министерство, случајот веќе е пријавен и во полицијата. Ние сме пријавиле и полицијата требало да дојде и се јавиле на дека не можеле, имале некој штитно случај, ќе се јават од поново кога ќе ојдат во школата. Случајот за ТВ Стар денес го потврди и директорот на училиштето Страшо Пинџур, Зоран Трајанов. Согласно моите ингеренции, веднаш е формирана комисија задолжена да го истражи случајот, по што и ќе се преземат соодветни дисциплински мерки. Изјави директорот Трајанов. Кога формираната комисија ќе ја заврши работата и каков ќе биде епилогот, останува да се види, но родителите на детето се категорични дека овој случај ќе го водат до крај. Што до тогаш и дали детето ќе продолжи во исто или друго училиште, засега останува нејасно.